Внимание, внимание! Зборуваат граѓаните. Ај, Мики, знаеш ли ти што е заедничко што ги спојува Камени мост, Ристиќева палата, Скопското кале, Дауд Пашин амам, Хавзи Пашините конаци, Куршумлијан, Саат кулата и Старата скопска чаршија? А? Сакаш да се кладиме дека појма немаш? Сите тие се дел од културното наследство на градот Скопје. А пази, Мики, уште поголема случајност. Денес е било Светскиот ден на културното наследство. Таман за анкета. Ајде. Кои се најзначајните споменици на културата во Скопје? Не знам. Кои се најзначајните споменици на културата во Скопје според вас? Скопското кале, на пример. Така. Турската чаршија, старата железничка станица. Така. Во центарот. Па и еве тука трговскиот центар може да се нарече исто така споменик во културата. Камениот мост. Чаршија. Споменикот на Александар Македонски, цар Самуил, Филип II. Првин би го издвоил аквадуктот, Скопје како наследба што е таму. Камени мост. Старата скопска чаршија. Дауд Пашин амам, Скопското кале. Дауд Пашин амам. Црква Свети Спас и Нерези манастир. Најзначајни споменици на културата во Македонија. По мене нека биде Канео. Манастирот на Свети Наум. Плаушник. И бровот на Тоше Проевски. Тврдината во Охрид, Скопското кале, Стоби. Дефинитивно Кокино нема шанси да се одбегне, пошто, нели, четврта најстара обсерваторија и сите тие ствари. Марковите куќи, Хераклеја, можда Стоби, Самуиловите тврдини и тоа во Крушево. Македониум. Спомен куќата на Тоше Проевски во Крушево. Кокино, тврдината на цар Самуил. Кажи ми, кое е според тебе најважното културно наследство во светот? Јазикот. Јазикот. Јазикот, нели, ова е второ одговор. Да? Зошто сметаш дека е јазикот? Па тоа е некој начин средство со кое што ние комуницираме. Кое е според вас најважното културно наследство во светот? Од антиката најзначајното нешто што до ден денеска го восхитува цел свет се пирамидите во Египет. Колосеумот, Кипот на слободата, Кинескиот ѕид, така. Ефеловата кула, Мона Лиза, Кривата кула во Пиза, можда шумата, Амазон. Ајфеловата кула, Кинескиот ѕид и во Рио де Жанеиро споменикот на Исус Христос. Кажи ми, кога последен пат си бил или си посетил некој споменик на културата или место? Редовно одам, пошто да, имам гости од некаде. Последно што бев, бев со велосипед до аквадуктот, пример. Во скопскиве манастири и цркви ги посетувам многу често. Пред некои 2-3 години Стоби. Од Турција, Аја Софија, тоа пред 2 години. Во основно училиште шетавме на екскурзија кај Марковите кули поточно. Споменик на културата последен пат имам посетено во Рим, Колосеумот. Целиот град е поточно заштитен од УНЕСКО. Кажи ми, кога последен пат си била во некој од музеите, дали тука или надвор од Македонија? Па многу одамна во музеот на ВМРО. Многу одамна. Ова е археолошкиот музеј на Македонија. Ако вие добро го изрекламирате, цел свет ќе го посети. Сум љубител на музеи и често одам во музеи. Па исто во Турција беше. Тоа е во склопот на Капали чаршија. Сум била во археолошкиот музеј во Македонија, така? Во Скопје. Лани во Белград, Народниот музеј. Во Прага, во Национално-историскиот музеј. Пред недела дена? Да, каде? Да, современа уметност. Современа уметност, да, и? Па, тоа е редовно си одам по такви настани. Внимание, внимание! Зборуваат граѓаните.